година. Многу ви благодарам за вашето присуство, ми беше чест и задоволство. Се надевам дека ќе се видиме пак повторно и да ги продолжиме и за други теми. Навистина, кратко беше времето, не опфативме, би сакал, сакам да чуем. Да ви кажам право, обично одбивам да учествувам на вакви емисии, особено со оној наслов политико. Да е за научна емисија, во секое време сум готов и независно од проблематиката, од областа на историјата, културата, јазикот, фолклорот, етнографијата, што сакате. Меѓутоа, за политички проблеми, што да разговарам сега за Александар Македонски? Да. Што да кажам јас за Александар Македонски? Не знам, кажете нешто. Ама што да кажам? Па ние го носиме македонското име, бе. Ние, оваа земја се вика Македонија. Не сега се вика. Се викала веќе милениуми. Тоа е територијата од која потекнува тоа име, кое ние по никоја цена не смееме да го шпекулираме на каков и да е начин и да го оставиме. Тоа име е брендот што во светот ќе не одржи. Оваа држава или ќе биде македонска, или нема да ја има. Како држава може да опстане само како македонска. А Александар Македонски и античките Македонци, кои не биле словени, точно е, не биле од она што сме ние денеска, ама така се создавале сите народи. Зошто тоа не го спориме за Србија, за Бугарија, за Грција? За Велика Британија, за Британците. Ама оставете Велика Британија или Америка, тоа се веќе други колонијални и други населенички, доселенички земји. Вие земете ја Европа. Зошто ние само денеска да бидеме мултиетничка земја, мултикултурна, кога има околу нас многу повеќе мултикултурни земји и никој не зборува за нив како такви? Дека во Грција нема И друго, за етнос? Зошто се заборава дека нашиот устав сѐ уште е за унитарна држава и таму во почетокот, во преамбулата стои дека тоа е држава на македонскиот народ и на деловите од тие и тие народи што живеат. Тоа значи од малцинствата. Па секоја држава има малцинства. Така. Тоа е друго сега што некои не сакаат да бидат малцинство. А еве, нека бидат и под друго име. Така. Ама се заборава дека нашиот устав сѐ уште ни кажува дека е тоа држава на македонскиот народ. Ние како да го забораваме уставот. Тоа се наши слабости. Ние сме криви дали некогаш ќе ја изгубиме државата или ќе ја зачуваме. Ние, Македонците. Таа држава е создадена со вековни борби. Има уште едно, поставувањето на Александар може да се гледа од разни призми на гледање, од разни аспекти. Има еден аспект што сакам да го начнам со вас, не знам дали ќе се согласите со мене. Како е тоа можно ние Македонците цел живот да се бориме за ослободување од разни окупации, а да Тоа историјата го наложила. А да славиме човек што окупирал други народи? Не, видите, не можеме така да ја гледаме на историјата. Јас не гледам сега ни окупатори, ни окупирани. Тоа е дел од развитокот на човештвото. Тоа се илјадници години пред нас. Ние со тие антички Македонци имаме нешто заедничко, имаме име. Никој друг не е Македонец во светот. Имаме територија. Имаме културно наследство. Битола, Хераклеја, кој ја правил? Филип ја правил, не ја правил, не знам кој. Нешто од тоа население секако останало тука. Тие не биле словени, ама тоа се влеало во мене и во вас. Ние сме тоа, ама така се влеало кај сите народи, така се влеале. Кои се Бугарите? Дали се оние протобугарите што дошле од Азија? Па тие биле малку. Меѓутоа, како државотворен народ, и дале име, и денеска тие се Бугари. Иако поголемиот дел се словени. И денеска науката ги смета словени, како и ние што сме словени. Затоа што јазикот ни е словенски. И друго, малку е познато во нашата јавност дека името Словени потекнува од македонските Словени, од македонските склавинии. И дури јас сега имав една статија скоро објавена, првото име на Самуиловата држава Склавинија. било Склавинија, не било Бугарија. После дури по крунисувањето со бугарската круна од папата и преку црквата се наложува тоа име и во Македонија. Значи, некои работи треба да се знаат откорен и да се гледаат без чувства, со познавање. Дали Александар Македонски треба да стои? Па видите, во Братфорд стои Букефал со Александар Македонски толку време, па никој не се буни зошто шкотите му направиле толкав споменик, поголем од нашиот, на Александар Македонски. Има и во Бостон има споменик. Ма има на повеќе места, јас сега за Европа тука да зборувам. Значи, во што е проблемот? Проблемот е што Грција никогаш нема да се помири, бидејќи го зеде најголемиот дел од Македонија. И најплодниот, и најубавиот. И секогаш ќе има ризик. Ние разговаравме, 41-ва, 44-та година, уште се мислеше на Обединета Македонија. Тие се плашат, макар што денеска нема опасност. Никој во Македонија денеска не мисли да оде да зазема Егејска Македонија. Тоа би била глупост денеска. Меѓутоа, нив тоа ги боли и ги јаде. Таа Грција денеска се храни од егејскиот дел на Македонија. Таму има четири жетви. Солун е тука. А земете ги актите на другарството на Димитрија Чуполски, Мисирков и другите, што ти зборуваат? Престолнина Солун. Така е. Антиквизација, какви? Тоа е политички термин. Каква антиквизација? Тоа е политички термин за кој јас како научник не сакам да разговарам. Тоа е еден вид оцрнување на тој дел од нашата историја на некој начин, да, како Не, туку тоа нема основа. Сега, славизација или антиквизација? Ние сме тоа што сме е. Ние сме резултат на историјата. Тој историски продукт денеска се вика Македонија и Македонци. И тоа треба да се заштитува. А да се проучува. Наистина. И да се знае. И да се знае.